Катната гаража е времено решение на општината кое е неопходно во централното градско подрачје, а ќе биде дислоцирана кога ќе бидат обезбедени нови паркинг места, истакна градоначалникот Максим Димитриевски, одговарајќи на советничко прашање. Дали се планира во блиска иднина да се отстрани монтажната гаража спроти Вајкики и да се дислоцира на некоја друга локација, со оглед на тоа дека значително се зацкрива Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев, која е културна установа и како главен носител на многу манифестации и е посетена како од нашите граѓани, така и од граѓани надвор од Куманово. Монтажна катна гаража Вајкики, како што и многу пати имам кажано, е само едно времено решение на општината кое што е неопходно во моментов во централно градско подрачје. Првиот момент кога ќе го зголемиме капацитетот за паркирање во централно градско подрачје, а тоа се две можни локации. Едната локација е Чоробенско ќоше, за кое што многу елабориравте на оваа седница и нема да се повторувам. Втората локација е поранешно хемиско чистење, за кое што за жал имаме проблем, бидејќи откако почнавме со извршување, очигледно немаме добро ниво на соработка со ПУИК, не сака да ги дислоцира објектите кои што се таму. И во следниот период ќе побарам разговор со директорот да се обидам да изнајдам соодветно решение, во спротивно ќе ги извршуваме и ќе се тужиме со ПУИК, па да видиме до кај ќе стигнеме и како ќе стигнеме. Да, се согласувам со вас дека не е место на таа катна гаража, тука на тоа место, и еден ден нема да ја имат, затоа е направена како времена катна гаража, но во моментов ако ја тргнеме, таму ќе видиме само еден билборд на тој најпознат културен центар, кој што своевремено беше претворен во центар на кафичи, кафани и така натаму, а не за основната намена која што ја има. Никна еден билборд толкав, никој не го искречи до сега, пошто објектот е под заштита. Ама не бил под заштита кога цртале билборд. И еден ден ќе ја нема таа катна гаража, тој простор ќе се доуреди и ќе биде повторно паркинг како што бил некогаш, со своја символика. Тој градскиот сад на кој што се повикуваат дека ќе почне да работи кога они ќе дојдат на власт, не работел од првиот момент кога бил поставен таму, нити некогаш ќе работи, затоа што е донација од Скопска пивара и е даден таков каков што е, повеќе има символична него практична улога, бидејќи не постои, сме се обиделе да го правиме, не постои соодветна опрема, истиот да се стави во функција, бидејќи фабрика што ги произведувала тие часовници денеска не постои, не работи, а ниту еден оспособен часовничар во државата немате кој што може да ви го направи.